Додека станоиздавачите и хотелиерите се соочуваат со егзистенцијални проблеми, владата на СДС молчи, иако има обврска да се грижи за граѓаните. Затоа ние, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ од Охрид, поднесовме амандмани на ребалансот на буџетот со кој се предвидува субвенционирање на штетите од земјотресите и субвенционирање на станоиздавачите кои на свој грб го чувствуваат недостигот од домашни гости поради зачестените земјотреси кои го зафатија нашиот град. Во Охрид има вкупно 17.000 легла, од кои 13.500 на станоиздавачи и 3.500 се хотелски. Во просек, субвенцијата треба да изнесува 37.500 денари по кревет или севкупно околу 10 милиони евра. Бројка која би требала да биде исплатена само со директни штети, додека треба да се пресметаат и индиректните штети, како за бродарите, угостителските објекти и така натаму.